Почитувани граѓани на Куманово, почитувани претставници на медиумите. Можеме е сигурна понуда на грижа за сите граѓани, за да продолжиме по правиот пат. Куманово доби две целосно изградени, една во тек на градба, училишни спортски сали, а спроти овој модерен затворен базен, изграден во мандатот на Социјалдемократскиот сојуз, е спортската сала која што во новиот мандат ќе ја реконструираме. Се грижиме за сите, и за младите генерации, и за возрасните, на кои ќе им овозможиме да ја гледаат својата младост и сега и во иднина тука, со што ќе ја задржиме автентичноста на објектот. Можеме, почитувани граѓани, е сигурна понуда на грижа за сите граѓани и за повисоки плати и пензии, и одовде ја праќам оваа централна порака денеска, дека продолжуваме по правиот пат. За младите градиме држава која што е иновативна и во која што младите ќе го јакнат претприемачкиот дух, иновациите и креативноста. Нудиме нова македонска развојна економија, заснована на нови технологии, одржливост и човечки капитал, модел што ќе ги штити работните места на граѓаните, ќе генерира повисоки плати и подобри работни места. Тоа е нова развојна македонска економија, која што носи стабилност и шанса за сите, наспроти мрачното минато и кражбите што создаваа шанси само за себе. Се обврзуваме, додека трае кризата, ќе ја држиме минималната плата на 14.500 денари. По завршување на кризата ќе обезбедиме раст на минималната плата до 40%. Ќе обезбедиме раст на просечната плата до 30% на крајот на мандатот. Во програмата на СДСМ предвидуваме нова мерка за поддршка на младите, поврат на персоналниот данок за сите ново вработени до 29 години во првите 2 години. Парите ќе ги добиваат директно на сопствена сметка младите луѓе. Се обврзуваме на нова повисока минимална пензија, да нема пензионер што ќе зема помалку од 10.700 денари, бидејќи висината на пензиите е директно врзана со растот на платите, а нашата цел е раст на платите во следните 4 години. Тоа значи отворени можности и сигурен раст на пензиите. Знаеме, градиме, вложуваме, се грижиме за сите и заедно продолжуваме по правиот пат, бидејќи можеме уште повеќе и уште подобро. Благодарам.